По четири децении започна реконструкцијата на училишната спортска сала во Штипското основно училиште „Димитар Влахов“. Увид во реконструкцијата изврши градоначалникот Иван Јорданов. Од 84-та година, откако е изградена оваа спортска училишна сала, досега не била реконструирана. Согласно потребите и барањата, преку ресорното Министерство за образование со средства од Светска банка се издвоени 10 милиони денари за оваа намена, за целосна реконструкција на кровот, на подот, на електриката, сите реквизити, елементи внатре, реконструкција на помошни простории, сооблекувални, со што конечно после долги години потреба се надминува уште еден проблем и потреба и на учениците, но и на спортските колективи, спортските работници кои ја користат оваа училишна спортска сала. Во меѓувреме, во тек е реконструкција и на останатите спортски сали во градот. Во меѓувреме се реконструираше и спортската сала во Основното училиште „Тошо Арсов“, во Караорман спортската сала, се изгради спортски монтажен објект и сала во населбата Три чешми, реконструирана е училишната спортска сала на „Коле Нехтенин“. Во моментов се гради интензивно со засилена динамика спортската сала „Џексон“, кој ќе биде спортски храм во нашиот град со капацитетност од 1100 посетители и верувам дека до средината на оваа 2026 година практично ќе биде завршена и оваа спортска сала, што го потврдува само по себе приоритетот на општина Штип за реконструкција и подобрување на спортската инфраструктура која ја имаме. Што за учениците и наставниците од ово училиште ќе значи оваа реконструкција? Сето ова ќе допринесува за поголема успешност во реализација на наставата по физичко и здравствено воспитување и секако овде се очекува во иднина да се реализираат голем број на училишни и општински натпревари.